Во тема на денот, како што најави, вечерва разговарам со пратеникот од ВМРО-ДПМН и подпредседател на Македонското собрание, Антонио Милошовски. Милошовски, добро вечер, добре дојдовте. Добро вечер, благодарам за поканата. Многу актуелни теми, но да стартуваме со онаа која што е најактуелна изминатите денови, тоа е предлогот на германскиот канцелар Мерц. Слушнавме дека овој предлог ќе биде представен пред земите кандидатки за членство во Европската унија од Западен Балкан на самитот кој што во петок ќе се одржи во Тиват. Мицковски вели дека е љубопитен да ги слушне деталите, меѓутоа што реално може да се очекува? Овој предлог на германскиот канцелар се уште не е официјален, во смисла потврден како предлог на Европската унија во целина, но сепак бидејќи доаѓа од највлијателната земја членка на Европската унија, треба да се земе како сериозна понуда. Она што е мое лично мислење, предлогот прво содржи една украиноцентричност, значи концентрирана геополитичката тежина е ставена на Украина. Доколку не се случеше агресијата на Русија против Украина, веројатно немаше ни овој предлог да биде на маса за разгледување. Европската унија чувствува потреба дека да направи некој чекор во делот на проширувањето, но со самиот предлог се гледа дека полноправното членство е се помалку во игра. Се повеќе во игра се скалести интеграции по одредени сектори, дали тоа ќе биде роаминг, дали тоа ќе биде образование, дали тоа ќе биде транспортна политика или нешто друго, за споредба со она полноправно членство кое што го има Словенија, Хрватска, Бугарија, Романија, Балтичките земји и други. И затоа, откако ќе се изгради заедничкиот став на ниво на Европската унија, ќе треба и земјите кандидати, вклучително Македонија, да го искажат својот став. Моето мислење е дека треба да ја прифатиме реалноста, а реалноста е дека во самата Европска унија најголемите држави членки, оние кои што се највлијателни, немаат политички апетит за нови полноправни членки со целосни права и обврски, вклучително и правото на вето. Денеска на конференцијата во Виена беше споделена информација дека 51% од граѓаните во Европската унија се расположени за проширување. Ако го гледаме вашето размислување, некако велите дека нема јасен став помеѓу главните играчи во Европската унија по однос на ова прашање? Јас само го коментирам она што беше предложено од страна на германскиот канцелар. Тој во неговиот предлог никаде не споменува ниту за Украина, ниту за Западниот Балкан, не споменува полноправно членство. Него ни отфрла како опција, но сепак за разлика од претходните проширувања со Хрватска, Бугарија, Романија или претходната десеторка кога се вклучија во ЕУ, тогаш имаше и конкретни датуми до кога ќе има нови полноправни членки. Овде во реториката која забележувате на европските лидери, се повеќе се користи зборот интеграција, а се помалку се користи зборот проширување со полноправни членки. И тоа е доволен индикатор за да се забележи каква е реалната политичка состојба внатре во мнозинството земји членки. Во последно време велат дека потврда за тоа дека проширувањето е активно е отпочнување на пристапниот протокол за Црна Гора. Според мене ќе стане Црна Гора земја членка? Според мене Црна Гора и Исланд, доколку Исланд одржи референдум и биде позитивен во октомври оваа година, би имале шанси до 2030 година да направат влез во Европската унија, но каков ќе биде нивниот статус? Дали ќе имаат комесар, дали ќе имаат право на вето, дали ќе бидат полноправни членки како оние кои што досега претходно се зачленувале, тоа мислам дека се уште една сериозна дилема. Вие сте искусен политичар, бевте и поранешен министер за надворешни работи. Знаете како се движат односите и релациите и знаете што може да се случува. Сакам да го слушнам вашиот став. Што би било позитивно, што би било негативно од прифаќањето на еден ваков предлог како што нуди канцеларот Мерц? Позитивната работа е што се поместува од регионот се поместува од состојбата на статус кво, вклучително и Украина и Молдавија. Во моментов имаме од 2013 година до денес, значи цели 13 години имаме едно статус кво од последното зачленување на Хрватска во ЕУ. И проширувањето се престори во една движечка мета. Секогаш одредени цели се поставуваа, кога ќе се стигне до тие одредници, се поместуваа, доаѓаа нови. Доколку се прифати од земјите членки овој предлог на канцеларот Мерц, тогаш ќе имаме придвижување со повеќе интеграција, која што според нас би било добро таа интеграција да води
во иднина до полноправно членство. Но и самата интеграција по сектори ќе ги олесни протоколите, кластерите, преговарачките поглавја, затоа што земјите ќе исполнуваат дел од тие поглавја во самиот процес на интегрирање, на ова скалесто секторно интегрирање во Европската унија. Тоа што може да се смета за негативно, веќе беше реакцијата од Украина, тие викаат не би сакале да бидеме наблюдувач и да имаме комесар без право на глас и без право на одлучување. Со истото право тоа би можеле да окажат и другите земји кандидати кои што многу подолго чекаат од Украина во процесот на пристапување и имаат поминато многу повеќе фази и реформи, вклучително тука ја бројува и Македонија. Да сте во ситуација да одлучувате вие, би прифатиле вакво нешто? Треба да се биде рационален и треба да се биде прагматичен, дали сте во позиција да го смените предлогот или понудата и дали пропуштате нешто ако го одбиете тој предлог или понуда. Јас лично сметам дека би требало да бидеме прагматични. Тоа што ќе биде понудено од страна на Европската унија, па дури и да биде фазна интеграција како преддворје до некое полноправно зачленување, би требало да се пристапи позитивно, да се вклучи земјата во таков процес на фазна интеграција и приближување до стандардите на Европската унија и потоа во некои подобри политички околности и реформи внатре во Европската унија да се искористи следниот бран за проширување. Дали ова може да биде начин за одбегнување на блокадата од Бугарија? Доколку има фазни пакети за интеграција, без разлика дали тоа, сега на пример случајот со СЕПА беше како пакет проект каде што имаме вклучување во системот на заедничко плаќање. Случајот со роаминг кој што сега би требало да се издействува. Да не бува дека во ТИВ-от ќе биде објавена таа информација за роамингот, веројатно ќе видиме дали ќе биде потврден. Може да има следен пакет за Еразмус, студии, стипендии и слично. И мислам дека во таквите пакет решенија за интеграција би доминирале стандардите и исполнувањето на одредниците за да бидете компатибилен дел од тој понуден систем во кој што треба да се интегрирате, наспроти оние билатерални прашања или политизација или една земја членка одлучила да блокира некој интегративен пакет кој што би бил од интерес за Европската унија како континент и како организација. Да, но што доколку за Македонија повторно биде ставено условот имплементација на уставни измени пред да се продолжи со било каков чекор напред? По однос на тоа прашање ние сме јасни, сме го искажале нашиот став, ние не сметаме дека уставните измени треба да се направат, а при тоа таквиот чекор да не однесе во неизвестност и да бидат направени за нешто за кое што не може да ја постигнете целта. Ние веќе едни такви уставни измени имавме, тогаш СДСМ и ДУИ ги промовираа како уставни измени по однос на уставното име на Република Македонија, дека тоа ќе ги отвори вратите на Европската унија, дека ќе има бесплатно здравство, бесплатни вакцини, стипендии, беше таа една голема кампања, но видовме дека наместо отварање на поглавијата и преговорите со Европската унија, ние добивме затворена врата пред нос од страна на Француската република првин, а потоа и од соседна Бугарија. И поучени од тоа искуство, сметаме дека би било лековерно да се оди во уставни измени, а при тоа да немате известност во процесот дека ќе си зачувате своја национална посебност и дека ќе стигнете до целта како полноправна земја членка на Европската унија. Затоа јас сум скептичен дека во моментов има било какви услови за да се пристапи кон овој процес, бидејќи истиот и гарантира некакви концесии кои што би ги добила соседна Бугарија, но за Македонија нема никакви гаранции освен неизвестност на патот кон него. Пред 2 дена бугарскиот премиер, новоизбраниот бугарски премиер Радев беше во Париз. Рече дека една година му била потребна за да го наметнува како услов за Македонија уставните измени, а се случило благодарение на поддршката која добил токму од Емануел Макрон. Тој рече дека во Париз ќе бара поддршка да се опстои на ставот ова да остане услов за Македонија во една ваква ситуација, во ситуација кога од една страна чекавме стабилен соговорник во Софија, го добивме за соговорник Румен Радев, може ли да се очекува дека може да се направи некаков позитивен исчекор? Лично сметам дека не треба да бидеме преголеми оптимисти, затоа што Румен Радев како поранешен председател на соседна Бугарија беше еден од творците на овој билатерален
спор и кој што прерасна во притисок и беше преточен во француската преговарачка рамка, притисок кон Македонија за уставни измени. Сега како премиер кој што има силно мнозинство во Бугарското народно собрание, не очекувам дека би бил по-прагматичен или поразумен. Во тој контекст, напротив, очекувам како што имаше неговата министерка за надворешни работи и некои други, можеби владени или невладени актери, од време на време да имаат одредени провокации кон Република Македонија или поврзани со ставовите на Република Македонија, но проблемот тука е што ова барање на Бугарија за уставни измени според информациите што ги имаме, е само почеток на она што ќе следи како редица од други нови барања поврзани со историски, образовни, внатрешно-политички состојби во Република Македонија, и самиот процес на европеизација на државата ќе биде процес на билатерализација поврзан со политичкото расположение во Софија. И ние сметаме дека државата не заслужува да влезе во еден таков процес на билатерализација, каде што европските стандарди би биле ставени во втор план, а бугарските барања и притисоци би биле ставени во прв план. Оваа влада сепак има одреден став дека имаме своји црвени линии кои што нема да ги Да, меѓутоа исто така оваа влада додека беше во процес на предизборна кампања, најавуваше дека ќе обезбеди подобар договор за граѓаните и ќе изнајде начин за реализација на европската идеја. Мислам дека дипломатијата работи на тој план и не случајна беше изјавата и на господинот Кошта како председател на Советот на Европската унија, кој што во Софија пред известно време даде изјава дека смета дека Македонија заслужува одредена сигурност и гаранции во процесот на евроинтегрирање. Истата изјава даде и белгискиот министер за надворешни работи кој беше тука во посета на Скопје и други соговорници, и мислам дека тоа е резултат на добрите и координирани напори кои што ги прави и министерот за надворешни, и премиерот, и председателот на државата, и собранието во целина. Единствената ахилова пета што ние во моментов ја имаме за да изградиме еден поширок консензус е ставот на Венко Филипче, кој што секој ден по 3 пати излегува на пресконференции и ја повикува владата да направи уставни измени, да ги несе бугарите во преамбулата, и со тоа мислам дека не прави на никого друг услуга, освен на бугарската официјална политика. Ја намалува кохезијата на нашата национална позиција, а да бидам искрен, ако проложи вака, мислам дека Бугарија во следниот период нема да има потреба од бугарски амбасадор во Скопје, бидејќи Филипче действува на еден начин кој што е комплементарен. Добро, меѓутоа СДСМ побара и реализација на референдум. Владата експресно за неколку часа го одби тој предлог. Меѓутоа, зарем не би им одговарало на владата на ВМРО ДПМН да има една таква сигурна карта во рацете, позитивен резултат од референдум? Ги гледав последните анкети во однос на овие прашања. Последната била објавена, ако не грешам, во јануари. Вие сте биле присутен на презентацијата во Собранието, во Комисијата за европски прашања, каде што сте председател. Институтот за демократија, Societas Civilis, над 70% од граѓаните се за членство, меѓутоа само 24% прифаќаат уставни измени, ако се погледне по етнички групи, само 11% од македонците. Зарем ова не би било силна карта во рацете на влада на ВМРО ДПМН како резултат во било какви разговори со Европската унија? Не е проблемот во исходот од еден таков случај. Прво сакам да објаснам што би се постигнало со еден ваков чекор, со еден референдум. Прво, мислам дека е потценување на интелигенцијата на граѓаните. Предлогот за референдум доаѓа од Венко Филипче, кој што беше министер во владата која што веќе организираше референдум. Организира референдум со прашање дали сте за членство во ЕУ и НАТО со прифаќање на договорот Македонија и Грција за промена на уставното име. Видовме дека нема ништо од Европската унија. Референдумот не беше ни успешен, но не ја почитуваа ниту волјата на граѓаните. Второ, сметам дека ако навистина Венко Филипче има интерес овој референдум да се случи како иницијатива, не мора да ја прозива владата, бидејќи владата еве смета дека е непотребно трошење на средства, време и така натаму на тема која што е апсолвирана. Но доколку Венко Филипче смета дека референдумот е потребен и нужен, како политички чинител има два механизми. Едниот механизам, според законот за референдум, е да собере 150.000 потписи како граѓанска иницијатива. Може Венко Филипче да се потпише прв,
другите пратеници од СДСМ и да поканат уште 150.000 граѓани да им се придружат, бидејќи тврдат дека голем дел од граѓаните им даваат поддршка. И втората работа што може да ја направи СДСМ, тука би го покажале и нивниот коалиционен капацитет, во деловникот постои можност иницијатива за измена на уставот и референдум за истото да покренат и политички партии најмалку 30 пратеници. СДСМ има 18, заедно со ДУИ 18 има 36. Може СДСМ и ДУИ да се потпишат на една таква иницијатива и да покренат иницијатива за референдум, при што собранието ќе мора нужно да ја разгледа и да ја гласа, но гледам дека СДСМ или нема самодоверба, дали би ги следеле 150.000 граѓани да соберат подписи, или немаат коалиционен капацитет да заедно со ДУИ покренат иницијатива за референдум. Ние како ВМРО-ДПМН сметаме дека во овој момент државата има поважни приоритети. Да работи на капитални инвестиции, да работи на зацврстување на системот, на подобра економија, на подобро образование и здравство, да не се троши време на поларизација на граѓаните, која што еднаш веќе ја преживеавме како општество во септември 2018 година, за тема која што не е наша, туку е наметната од официјална Софија како барање за смена на уставот, а главниот адвокат на таа тема во Македонија е Венко Филипче. Сметам дека би било безсмислено да се оди во таа насока, но доколку СДСМ инсистира на тоа, имаат законски опции да ја остварат оваа можност. Имаат механизми. Морам да ве прашам, го слушнавте ставот на председателот на Уставниот суд, кој што вели дека предметот за вториот протокол со Бугарија е активен во судот, дека се чека одредено мислење од владата и од МНР. Очекувате ли дека евентуално укинување на овој протокол може да промени некои работи или да овозможи поинаква позиција на владата во разговорите? Не ги знам сега точно сите параметри од предметот во Уставниот суд, но она што го знам како поранешен министер за надворешни работи е дека и Уставот и законите јасно диференцираат што може да подпише министер за надворешни работи, а што може и е надлежност за подпис на председателот на државата. И во случајот на постапувањето во овие протоколи и слично, сметам дека си има малку и пречекорено таа линија на надлежности, односно министерот за надворешни работи без добра консултација со владата, со собранието, со председателот, настапил, би рекол, солистички и си превзел улога која што е повеќе од тоа што законот му возможува. Течат роковите за реализација на плановите од реформската агенда. До крајот на јуни треба да биде исполнет тој пакет од 16 законски измени. Меѓу нив е измените на изборниот законник. Последните информации се дека СДСМ се повлече од работната група поради укинувањето на техничката влада која што беше направено во собранието. Што се случува со овој процес? Може ли ова да биде завршено во таа временска рамка? Па најпрво би истакнал дека техничката влада не е укината, СДСМ гледам дека го повторува тоа како некој изговор, но еве доколку има следни избори, кога и да се одржат тие, парламентарна техничка влада ќе има. СДСМ се повлече заради непостоечки изговор. Со самото повлекување, мислам дека ја ослабуваат позицијата на Македонија на меѓународно ниво. Создаваат услови кои што не се баш најдобри за да се постигне консензус, но тие партии кои што останавме во процесот, сега за сега има добра атмосфера и од прилика 20 препораки на ОПСЕ ОДИХР се апсолвирани со заеднички консензус. Мислам дека до крајот на јуни ќе може да се излезе со предлог за нов изборен законник во кој што можеби нема да има преголеми суштински промени, но ќе има прилично битни промени кои што ќе олеснат работата на ДИК и ќе зголемат транспарентноста на учесниците во политичкиот процес. Дали тоа ќе биде блокирано од СДСМ собрание или не знаеме, но имајќи го предвид нискиот рейтинг на Венко Филипче, не би исклучил да го блокираат тој процес, за да може усвојувањето на изборниот законник со нивно неучество или блокирање да го третираат како изговор за следен неуспешен изборен резултат. Меѓутоа, вие би го воделе процесот без нивното учество во би го воделе процесот во секој случај, бидејќи во процесот ние ги следиме препораките на ОПСЕ ОДИХР и гледаме според тие препораки да изградиме консензус. Очекуваме секој рационален актер да постапи така, дали СДСМ ќе бидат рационални
на крајот кога предлогот ќе дое во собрание, останува да видиме. Морам само да ве прашам за крај, денеска информацијата дека Груевски добил унгарско државјанство е една од главните вести во медиумите. Владата рече дека нема таква информација. Има ли Антонио Милошовски некаква информација дали Груевски станал државјанин на Унгарија и што очекувате од овој процес? Ќе заврши ли со екстрадиција? Немам такви информации на вистина. Тоа можеби Министерството за правда би имале повеќе сознание, но ние во собрание не добиваме таква информација. Благодарам многу за гостување. И благодарам.